започват на работа библиотеката на Започ на 20 октомври 1945 година. Со един съвсем скромен фонд. Аз тук подадох цели, да го кажувам, 1300 книги, що биле соберени буквално со кошници моряци от градяните, що одели от кутя на кутя да приберат некоя книга. Тогаш собрали 4000 книги, а 1300 ги ставили в потреба за градяните. Значи, пред 70 години, денес да дойдохме до един фонд от 200 000 библиотечни единици, всекако вид литература, периодика, вестници, един библиотечен кабинет. Да, библиотеката като единствено станува, започвала да работи своето отделение и възрастно и детско се заедно. Постепенно се отделува фондот на детскиот отдел и се формира детско отделение, после възрастно отделение, потоа включва обработка на библиотечиот материал и набавка на книги, каде што веќе првите години се почува да се преминуваат сите меѓународни стандарди за библиотечи обработување на книгите. Што е добра, што е уште тогаш тоа направило добра база, денеска да може да се включи библиотеката во единствениот библиотечен систем преку сегашниот програм повис што го користи. Супер. Знаете, се обележувате ова дека Да. Юбилеот го одбележуваме со повеќе значени настани и активности и манифестации. Започнахме уште пред 1 октомври. Можам да кажам дека во рамките на юбилеот се вклопи и месецот на книгата кој се одбележува од 15 октомври до 15 ноември. Па така уште во септември распишавме награда на литературен и ликовен конкурс за учениците од основните и од средните училишта. А конкретно само за юбилеот започнахме од 9 октомври. Подготвивме, реализиравме една работилница, книжевна работилница за деца од основните училишта со писатели за деца. Потоа направивме една промоција на книга, наградена книга поезија од Сеида Беганович, тоа го реализиравме на 14 октомври, на 16 октомври исто така реализиравме промоција на книга наградена најдобра книга во 2014 година за деца со наградата Манчо Николески, автор Стојан Трапузат. И еве денеска со ова свечена седница и овој, да кажем, фотозапис за целокупната историја и дејноста на библиотеката. Продолжуваме и вечерва во 19 часот во Центарот за култура, заедно со Центарот организираме настап на поетскиот карван на Друштвото за писателите од Македонија. После два дена на 22-ри ќе се одржи републичкиот натпревар за ученици од основни училишта млади библиотекари, а до крајот на месецот останува уште две промоции. Првата е на 27 октомври. Книгата се вика Робот на љубовта од Божин Павловски, познатиот македонски писател Божин Павловски, носител на наградата Стале Попов. И на 29 октомври Луа Станова ќе ја промовира Балканка Вилонци, тоа е книгата што го добили престижното признание на Утрински вестник. И уште еден час со еден писател што ќе реализираме на